Непрецизирајќи ја содржината на новиот пакет мерки за заштита на граѓанскиот стандард, денеска премиерот Христијан Мицкоски ги предупреди маркетите да не се служат со трикови за зголемување на цените, бидејќи овој пат мерките би биле со едногодишно траење. Мојата порака до маркетите е да не се служат со трикови, затоа што ограничувањата може да бидат годишни, а не неделни или месечни. И многу внимателно преку Пазарниот инспекторат и Министерството за економија и труд го следиме однесувањето на некои од маркетите. Премиерот ги испофали Управата за јавни приходи и Царинската управа за реализираните позитивни резултати во своето работење. Што за него ова значи? Тоа значи дека се намалува, се работи на намалување на сивата економија и се работи на зголемување на дисциплината. Тоа е она кое што можам да го кажам и јас навистина им честитам, бидејќи ние мора да се грижиме и да ги почитуваме законите, затоа што како се полни буџетот, така овдека се инвестира. И така граѓаните ќе имаат подобри медицински услуги, подобро образование, земјоделците ќе има повеќе за субвенции, пензионерите за пензии, бизнисот за поддршка на бизнисот, за повеќе работни места, за подобро платени работни места и така натаму.